За министерот за здравство Илир Демири, пропустите во работата на директорите на клиниката за кардиохирургија Маријан Шокаровски и на клиниката за токсикологија Данил Петровски биле пресудни за нивно разрешување и покрај тоа што антикорупцијска пред два дена донесе одлука дека тоа било спротивно на законите, бидејќи изборите не биле завршени. ДКСК најави дека ќе бара одговорност за Демири пред надлежните органи. Поранешниот медицински директор на клиниката за кардиохирургија е разрешен од позицијата медицински директор поради прекршување на законските нормативи. Во Република Северна Македонија оперирале лекари од Србија, кои немале соодветна лиценца и ред други прекршоци. Сите податоци со кои располагаме ги пријавивме во јавното обвинителство за да го истражи овој случај. Додека пак Петровски, еден од лекарите на токсикологија, биле разрешени поради несовесно работење во целиот изминат период. Клиниката имала согласности за продолжување на договорите за работа на 18 лица, но не постапила. Неколку месеци овие лица оделе на работа, а не земале плата за својот труд. Ангажираните трпеле закани и омаловажувања на национална основа, зашто истите доставија писмо со изјави за секојдневните навредувања од страна на директорот и од лекарот. И за овој случај чекаме јавното обвинителство да постапи. ДКСК нотираше и дека и организационата директорка на токсикологија Бесија Илјази, зад која застана Демири исто така спротивно на законот, им ги подпишала решенијата на договорците, бидејќи недостасувало и подписот на Петровски. Меѓу нив беше и болничарот, кој се обиде да лажира резултати на урина со наркотици, што предизвика низа реакции во јавноста. Демири порачува на ДКСК дека негова обврска е безбедноста на пациентите и на сите вработени во јавното здравство, но нема ниту збор за наводите дека не само што изборите биле во тек, туку ниту управниот одбор, ниту здравствениот совет на установите, претходно не утврдиле дека постојат основи за разрешување на директорите.